Добар ден, господин Илич. Веќе на сцената сте од 65-та година, веќе половина век ве познаваат како славеот од Мрчејци. Кажете ми, колку е тешко да се остане толку долго на сцената? Има една стара македонска песна. Земјо македонска, поздравјавам те. Земјо македонска, уважавам те. И така дали. Поздрав за сите гледачи на канал 5, од канал 5. Јас кога бев во Македонија и како студент и како војник го научив македонски. Ама полесно ми е да зборим по српски. Вечерас овде се одржава концерт. Јас сам пресрećен човек, чуо сам да е попriličan број улазница продат и да ќе бити многу луѓе, не само од Скопје, него од цела Македонија. Срећен сам, пресрећен, али морам да подвучем да нећу бити ја сам овде вечерас, биће и мојих млађих колега попут Адила Максутовића, очекујем још неке госте, тако да предпостављам да ће стварно бити лепо вече. Дојдете да пееме, да се веселиме, да играеме. За вас велат дека сте противник на современиот турбо фолк, односно на неговото вулгаризирање. Ви се лутат ли помладите колеги за ваквите ваши изјави? Па, ја све што говорим, ја говорим за нихово добро. Говорим за нихово добро, повремено наилазим на неразумевање, али то што они раде, то е стварно кратког века. Они праве неку музику која не знам шта е заправо, и не гарантуе им континуитет и трајање едно дугогодишње. Мислим да би сви на овим балканским просторима морали да се вратимо пре свега својој генетици, да посувемо своју генетику и да можемо сутра неком, било где у свету, да кажемо, видиш, ово е моја музика, а ние нешто што ја не разумем. И велики сам противник и дан данас тог турбофолка. Ја не знам никога е крстио тако. Така. Како што и самиот кажавте, ова е ваш концерт по 3 години пауза во Скопје и во Македонија. Кажавте, настапите заедно со младиот Адил, кој е звезда во Подем. Што очекувате вие од вечерашниот концерт и што може публиката да очекува од вас? Па ја се надам да луѓе кои су купили улазнице, они знају шта ја радим и шта певам. То што очекују од мене да отпевам, све ќе отпевати. И стварно се надам да ќе бити и лепо и весело. Се надавам дека вечерашниот концерт ќе биде на заемно уживање и на ваше и на публиката и дека. Па ја веќе уживам. Ја кога да дојдам овде, ја уживам. Да. И дека ќе и тие и вие ќе однесете убави спомени дома. Ви посакувам. Нема ниједен разлог да не буде така. Убав концерт. Ниједен разлог не постои. И ви благодарам на разговор. Још едном поздрав на сите гледачи на канал 5.